Денес се отворените денови на Музичката академија на кој присуствуваат средношколци од сите музички училишта. Денеска е денот за средното музичко училиште Серге Михајлов. Значи тоа се едни информативни и консултативни средби на учениците со нашите професори од сите оддели. Тие се распределени во различни простори и секој по своја желба, по своја видување, попут по сакањеот оддел каде што сака да се запишува, разговара и одржува консултации за програмата за приемен испит. Се интересират за наставната програма, за работата на одделот, за работата општо на дејноста на Музичка академија, така да ми се чини дека ќе вроди со плод и ќе биде достапно за сите ученици, за да можат да се информираат од нас самите на лице место. Ние продолжуваме соработка секако постои со сите средни музички училишта, со Државното средно музичко училиште Серге Михајлов, бидејќи од ШТИП, постојано сме во контакти, имаме различни проекти. Секако дека ќе имаме информативни средби со Државното средно музичко училиште во Битола, во Тетово и во Скопје. Првично се интересираат за приемниот испит, затоа што кај нас приемниот испит се полага дел од солфеж и хармонија и дел ако се за инструменталниот дел тие полагаат нели инструменталистички испит, односно полагаат одредена програма по одреден инструмент. Најпрво се интересираат за програмата за приемен испит, а секако потоа се интересираат и за наставните програми. Што вклучува, каква е дејноста на наставната програма, како е динамиката, текот на работа во одделни години и така натаму. Имаме подеднакво секаде, имаме и на джез оделот и на музичка теорија и педагогија, имаме секако и на сите инструменти се застапени. Етнокорелогија исто така еден оддел кој е во подем, затоа што нели постојано некако акцент се дава на зачудување на македонската традиција, култура. Отворениот ден или отворени врати на Музичка академија се денови во кои што нашите идни студенти може да се информираат за тоа што све или кои се студиски програми ги нуди нашата академија, воедно да се запознаат со професорите, да добијат подетални информации за тоа како се одвива работата, што треба да спремат за приемен испит и на крајот на денот и да определат дали оваа академија ги нуди сите оние потребни работи со кои што они би сакале да ги студираат. Интересот пијано е специфична област, меѓутоа пак предметот пијано го слушаат речиси сите студенти на нашата академија, така што секоја година ние имаме навистина извонредни студенти кои што се пријавуваат, за што всушност изборуваат резултатите подоцна. Многу наши студенти учествуваат на концерти и се активни учесници во културниот живот на нашата земја, така што се надавам дека и оваа година одзивот ќе биде ист, па дури и поголем од минатите години. Е важно од кого учат студентите. Јас со сигурност можам да кажам и да ја нарачам нашата музичка академија елитна академија, бидејќи професорите кои што предаваат тука се веќе истакнати уметници, педагози кои што свират во нашата земја, но и надвор од нашата земја, а со тоа сметам и дека се одлични професори кои што и тоа како ќе придонесат за развојот на музичкото образование на идните студенти. Нашата академија е добро промовирана на секаде, токму поради тоа што професорите кои што предаваат тука се навистина истакнати уметници.